за завршниця. Тренува Воша. Тошевський се отвора. Еве добра можна. Центр шут. Шанса е 2-0. Кука реализира 74-та минута од надпреварот. Реализира Кука. Втор пат во оваа надпреварувачка сезона. Долго Шкупија чекаше оваа можности. Еве во 74-та минута резултатот е 2-0. Исак Кукано, добра акција на Воша, асистенција број 2 во оваа сезона на Кристијан Тошевски и погодок број 2 за Кука. Има уште фудбал, но ќе му биде сега тешко на Вардар да се закани да направи нешто повеќе. Ризикот во Вардаровата игра беше нужен, затоа што дали 1-0 или 2-0 е се едно. А тоа пак значеше повеќе простор за фудбалерите на Шкупи.